Значи, много интересно, кога човек како вас ќе отиде на вакви симпозиуми и конгреси меѓу научници и стручњаци од разни точки на планетава Земја, најчесто неоптеретени со вака дневно актуелни политички проблеми како нас македонците, нели? И можат да се препуштат на науката, можат многу поискрено ми се чини од македонските научници да ги кажуваат своите резултати од истражување, своите докази, без при тоа да бидат, знаете, со она задна мисла што ќе речат сега нашите, нели? Да. Па како тоа ќе се вклупи во моменталнава политика, па да не се налутат грците и така натаму. Нешто од кое ние патиме многу долги години наназад, како еден синдром или уште по-добро речено како комплекс, би рекла. Да. Значи, како се чувствувате во моментов? Бидејќи сте вие еден од оние првите Дон Кихоти македонски на овие македонистички теми, мислам дека со полно право можам да ве прашам вас како гледате на цел овој процес во Македонија? Кога мислите процес, на што конкретно мислите? На нови научни истражувања, резултати од научни истражувања и нивно вградување во една научна вистина на крајот на криштата. Па сметам дека е дојде на конечно времето, кога целиот потенцијал од македонскиот научен работник и интелектуалец да се потполно ослободи и стави во служба на македонската кауза, во служба на македонскиот народ, во служба на македонската држава. Точно е дека е еден, да речеме, како во негативна конотација, нешто кое што како бреме тежи на македонскиот простор, а тоа е она, би рекол, не може Македонија се ослободи од зависта или во мората, и тоа е една од причините што првите луѓе кои што се родени пред своето време, кои што доаѓа до прекрасни откритија пред кои што светската наука се поклонува и ги одава сите признанија, на еден начин мора да се изборат место под научното сонце во својата собствена земја. Значи, покрај тоа што мора да биде изграден научно, со познавање на јазици, со познавање на својата струка, мора, како предизвике, да мора да биде подготвен, психофизички спремен, да ги издржи сите оние напади што доаѓаат од една и од друга страна, за да може да биде целосно да биде ставен во служба на својата земја. Јас мислам дека ги изводи сите тие патишта, сега сум целосно релаксиран, извојувавме една сјајна победа над се она што беше антимакедонско, она што се велеше улична наука, улична научна демократија, и сега скоро и да нема човек кој што не е признаа карпенска уметност, би и таа влезе во сите сфери на науката, од основното, средното и високото образование. И а вие сте, ми се чини, нема тука ова погрешно да бидеме разбрани, ако јас потенцирам дека мојот вечерашен соговорник, нашиот драг доктор Алексуски, ми се чини главните заслуги би требало да ги има околу цел овој процес, што имал успешна завршница во артикулирање како една научна вистина, па дури да и во учебниците и нашите деца и на генерации македонци да го изучуваат тоа, што е многу голема работа. Со самото тоа сте направиле нешто што е достојно за почит. Сакам да ве прашам следново. Кога ги шетате вашите краишта, кога, на што велите, на секое камче, кога човек ќе навлезе во ова што вие сте навлегле и сте инвестирале во себе си долги години наназад. Амбиентот ви е таков во Источна Македонија, да таму е кокино, таму се, не знам, цоцав камен и така натаму. Ова што го говориме со, не би сакала вечерва да го нарушувам со некакви други конотации, меѓутоа, знаете, понекогаш се прашувам себе си дали ние воодушевени од сето ова што го разговараме како резултат на
успех што сте го пружиле самите вие, ја знам со каква енергија и по цена на што сте го правиле да. Сето тоа, може во меѓувреме да одат и инсертите нашите колеги да ги пуштат од реализација. Mm-hmm. Точно пред известно време, така имаше една друга конотација на една друга телевизија, точно околу Цоцев Камен, точно околу нешто што го дефинира како некаков авантуристички популизам и така натаму, знаете. Да. А тоа е толку парадоксално во еден момент како овој, кога ќе се вратите со сите почести од еден конгрес и симпозиум на врвни стручњаци на некое друго место во светот, нели? Така. Како се чувствувате тогаш? Па видите, после секое враќање од симпозиумите и конгресите, што се одржуваат на сите точки на земјината топка, ние навистина во привраќањето има што да покажеме на своите студенти, на своите колеги и одиме со една нова творечка енергија во нови истражувачки активности. Да речеме, Цоцев Камен за светот представува преисториски Ерусалим. Само, да речеме, научен работник, кој е без научна основа, кој што не може да ги согледа вредностите на Цоцев Камен, само и оно што не ја сака својата земја, тој може да зборува за Цоцев Камен како нешто што не е вредно. На Цоцев Камен, датиро 28 милениум пред наша ера, бидејќи само таму е откриена Коскена Геа Матер, која што ја однесовме во музејот на Македонија и не ја купија, немале 100 евра да ја купат, човекот се однесе со себе. Не навлегувам каде заврши. Само на Цоцев Камен се откриени бројни неолитски божици, камени и да речеме, и глинени божици. Да. Само таму можеме ние да зборуваме за света планина. Не можеме да зборуваме за света планина, кај што ништо свето не е откриено. Светот признава еден локалитет во светски рамки. Тоа е Цоцев Камен. Таму беа представници на УНЕСКО, таму беа представници од светскиот конзорциум за преисторија. Нема земја од каде што научен работник не дошол на Цоцев Камен и не заблагодарил за што бил тука. Да не споменам имења. Луѓето од светот се грозат од некои погрешни дефинирања на некои други локалитети, кај што сега се чудат што да прават и светот и ние. Се избрзавме, се изтрчавме пред времето, дефиниравме погрешно. Сега сме на удар на УНЕСКО. Колеги од Словенија, колеги од Поск, колеги од Швейцарија, поднесува барање да се направи ревизија од УНЕСКО, да се направи свој научни работници, своја експерти да прати во Македонија и да револаризира некои работи со своја експерти. Нема да го прашуват ни Душко Алексовски, нема да го прашуват ни, да речеме, и друг, и трети, и четврти, и пет. Тие со своја експерти пристигнуват во Македонија, дефинират ја вредността на локалитетите и излегуват во јавност. Нема што ние нели да се уведуваме дали е нешто вредно, дали е нешто неверно, само еднозначно. Ништо за кое што досега јас сам го дефинирал не дошло во директен судир со заклучоците на светската наука. Само да споменам, кога археолозите на Македонија обвинија дека сликаната карпеста уметност на Цоцев Камен била играчка на овчари, а овче не отише да ја видат, анализата на Париската лабораторија покажа дека тие во наводници овчарски цртежи се изработени 6-тиот милениум пред Христа, каде за прв пат во светот ние имаме сликан оран во боја, во црвена боја. Но она завистели во мората не им дозволува, го поматува свеста и не им дозволува да дојдат на Цоцев Камен, да ги видат тие единствени сликани елементи во југоисточна Европа, кои само по тоа може Македонија да биде препознат.